Почитувани гледачи, добар ден. Се наоѓаме пред Домот на култура Ацо Шопов во Штип, каде што ќе разговараме со директорот на Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов Штип, господинот Горан Кавраков. Повод за денешниот разговор е вечерашниот предновогодишен концерт кој што се организира 11-ти пат поред во два термини со почеток од 17 и со почеток од 20 часот. Вториот термин од 20 часот гледачите ќе може директно да го проследат во живо на програмата на Емнет телевизија. Господине Кавраков, како течат подготовките и еве дали се е подготвено за вечерашното 11-то поред издание на предновогодишниот концерт? Подготовките течат одлично. Во минатиот вчерашниот ден го завршиме поголемиот дел од тонската проба, од сценскиот настап, од делот каде што ќе излават нашите гости, каде што ќе настапуваат. Продажбата е, знаете, концертот од 20 часот е распродаден уште пред две недели. За концертот од 17 часот имаме останат околу 100 и нешто карти, за кои имам информација дека веќе има и резервации. Во текот на денешниот ден нашите гости ќе ги подигнат од Дома на културата. Слободно ги повикувам сите заинтересирани кои сакат да бидат од дел од нашите два концерта, да дојдат слободно во Домот на културата Ацо Шопов, можат да бидат присутни. Тоа се надевам дека секој биде во најдобар ред, максимално се вложени сите, цело училиште, и очекуваме позитивен резултат. Познати се веќе и овогодинешните гости кои што ќе бидат дел од концертот, па еве дали ова представува причина плюс за граѓаните да бидат дел од овогодинешниот концерт? Секако дека представува плюс причина да бидат дел од овој концерт. Како и секоја година го нагласивме тој претходно дека имавме гости, беше Симон Трпчевски, беше Никола Перевски Пере од Нокаут, нашиот ценет легендарен професор по джаз саксофон Гоце Мицанов, така да оваа година ги знаете гостите кои ќе настапат ова вечер. Почитувани гледачи, слободно останете на програмата на Емнет телевизија за да го проследите концертот, предновогодишниот концерт на Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип. Оние кои имате можност, бидете дел од истиот во двата термини во 17 и 20 часот во Домот на култура Ацо Шопов во Штип.